Прв позитивен случај на коронавирус кај осуденик во Штипскиот затвор е регистриран денеска. Во изолација се ставени девет осудени лица, еден вработен во затворот во Штип, додека на лекарот, стоматологот и на медицинскиот техничар во затворската амбуланта им е наложено да се тестираат. Немаме конкретни информации како осуденото лице се заразило. Претходната недела имавме вработен позитивен на коронавирус, но може да биде и заразен од друго осудено лице кое во изминатиот период користел викенд отсуство во полуотвореното одделение. По појавување на првите симптоми, веднаш во консултации со затворскиот лекар е изолирано од останатите осудени лица. Во стабилна здравствена состојба е спроведен на инфективното одделение, каде што му е извршен преглед и дадена соодветна терапија. Во Штипскиот затвор преземени се сите мерки и осудените лица кои се ставени во изолација се наоѓаат во посебна просторија. Извршена е дезинфекција на затворот, а заразеното осудено лице било сместено во полуотвореното одделение. Штип и Кочани денеска бележат рекордни бројки на заразени. Во двете општини има вкупно 31 новоинфициран пациент, од нив 18 се во Кочани, а 13 во Штип. Меѓу нив има и еден здравствен работник од инфективното одделение. Два нови случаи се регистрирани и во Делчево.